Hey, I'm Dua Lipa, and this is my 90-second interview. Всушност, јас сум Катерина и би можеле да зборуваме за опасностите од deepfake. Deepfake е вид вештачка интелигенција што се користи за создавање убедливи фотографии, аудио и видео измами. Ваквите манипулации првично беа користени во филмската индустрија. Сега, се почесто се алатка за манипулација на публиката. Мета обично се јавни личности, а видеото е направено за да продаде, да убеди, да збуни, но пред се да излаже. Освен ликот, може да се менуваат и гласот, и јазикот. Па така, иако реално не го зборувам со помош на deepfake, ова видео би можел да го преведам на хебрејски јазик. Шалом! Харбе зман ло хитраено. Deepfake не се секогаш направени за опасни измени, но проблем е кога deepfake се направени без согласност на луѓето што се заменуваат. Таква злоупотреба е кога ваквата технологија се користи за политички дезинформации, порнографија, малтретирање и финансиски измами, на пример. Постои ли начин како да ги препознаете? Постојат повеќе знаци што можат да ви укажат дека се работи за deepfake. Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet. Секогаш кога ќе видите видео што ви е сомнително, подзастанете и анализирајте. Движењето на лицето, устните, трепките или образите, но и емоциите во тонот може да изгледаат неприродно. Потоа, може да има разлики во резолуцијата или на пример одеднаш да се појави нелогичен дел од ликот како дух. Заматеноста околу деталите, како што е на пример врвот на увото или обликот на косата, исто така може да укажат на преработка на ликот. Најважниот елемент при вакви дилеми е да се запрашате дали содржината што се пласира е логична, дали ја објавиле и други медиуми и колку е веродостоен медиумот што ја објавува. Во напредокот на технологијата нема ништо лошо, особено кога сме предпазливи. Но бидете свесни дека секој би можел да биде од другата страна на екранот.